Изгаснат е пожарот кој од вчера попладнето избув на воатарот на селото Ѓавата, општина Богданци. По целовечерна борба со огнената стихија во чие гасење се вклучи армиски хеликоптер. Огнот кој се доближи речиси до куките е локализиран, информираат од Центарот за управување со кризи. После целовечерната битка на ангажираните сили е ставен под контрола и се догасува. Се појуваат спорадични одредени само подпалување, горење, на тоа се на одредени точки, како што популарно ги именуваат пожарникарите меѓу себе, енклави, изолирани, и истите веднаш се гасат на лице место од лицата ангажирани и дежурни на теренот. Селото Ѓавата, значи одбрането. Сепак градоначалникот на општина Богданци за Канал 5 вели дека следните неколку часа се клучни, бидејќи постои опасност да се активираат некои од жариштата поради тешко пристапниот терен. Штетата која е направена ќе се проценува во следните денови, откако целосно ќе биде изгаснат пожарот. Пожарот е изгаснат. Имаме екипи присутни на полинијата на пожарот. Значи, екипи се на терен, ја седат со стојбата. И критични ќе бидат овие саат до два, доколку не се појават ново будење на огнот. Очекуваме веќе од утре малку померен ден и секако дека има настанато штети, особено во делот на шуми и во делот на лозови насади, овошни насади и други градинарски култури. Иако пожарот за сега е локализиран, жители на селото стравуваат повторно да не се разгорат жариштата. Сведочат како селото било во обрач од огнота, се слушали и експлозии. И двете експлозии, мислам, направија поголем пожар. И стигна до едно 5-6 куќи и тие беа, значи, на удар. Мајката е добра, згрижена е тука во селото, во друга куќа. Исто евакуиран и друга фамилија со мислам, со скршена нога. Мислам, оти внатре влегло жар, значи кревет, тоа чаршаф и килими е изгорено. Куќата не. На терен и понатаму се пожарникарски екипи и доброволци од соседните општини Доиран и Гевгелија и Кавадарци. Пожарот кој избувна кај Ѓавата и околината, во првите неколку часа имаше опасност по куќите во селото, но и блискиот ведерен парк и станицата за вода, која е дел од системот за полнење со вода на Доиранското езеро. Вчерашното невреме предизвика пожари и на неколку локации во Кумановско, но како што информираат од ЦУК, сегде се локализирани.